Ова што видовте на сликите пред малку и што ќе видите подоцна во видеото се камени богови или обработени камења кои што нашите предци во некое дамнешно време ги обработувале, а порано луѓето верувале во магиската моќ на каменот, односно дури ги споредувале камењата со виши сили или енергии кои што имаат поголеми способности од тие на човекот. Па така тие често ги обликувале камењата, како што може да видите на сликите, но пред да ги обликуваат камењата, тие вршеле обреди, затоа што без вршење на обред и без дозвола, тие мислеле дека не смеат да го допрат каменот, односно не смеат да ја изменат таа форма во која што е он даден. Затоа вршеле обреди пред да ги именуваат камењата, па после тоа ги именувале камењата. А тие верувале во камењата како божества на некој начин и исто така и во природата. Значи тие воопшто не ја чепкале природата, не ја пореметувале, никако не ја уништувале доколку правеле нешто во врска со природата, некоја промена, сечење на дрво или било што, тие вршеле обред во кој што барале дозвола за да го направат тоа. Значи се однесувале со голема почит, но најголема почит или највисоко место задржувал каменот. Тие верувале дека камењата се живи. Дури има еден случај во Прилепско каде што при правење на пат се разнесувани големи камења, па мештаните се жалеле на тоа дека државата им ги убила камењата. Замислите колку ги осеќале таа енергија и дека тие се живи и дека имаат голема енергетска улога на овој свет. Сега доколку сте во близина на камен, можете и вие самите да го осетите тоа, односно да осетите моќта на каменот, да ја осетите таа енергија која што нашите предци ја величеле. Доколку каменот се обработи во одредена форма, може да се зголеми протокот на енергијата низ тој камен, како што се менхирите, како што се големите обеликси низ светот. Сведочење, можеби доказ за тоа колкава е моќ на каменот, е најголемиот обеликс во светот, кој што се наоѓа во Вашингтон, во најмоќната држава на светот се наоѓа најголемиот обеликс. Еве го обеликсот, значи тој е најголем обеликс на светот и се наоѓа во Вашингтон, односно каде што е Белата куќа, нели сите знаете, и седиштето на американците. Секако ние ги отфрламе сите тие работи, не ги прифаќаме како реалност, дури некои се шегуваат со таа моќ што имаат, но ако може да видите од овој пример дека најмоќната држава на светот ја користи на некој начин енергијата на каменот, тогаш зошто и ние не би ја користеле. Најдобар пример за тоа се нашите предци во Прилепската околина, каде што има зачувано можеби најголем број на обработени камења во светот, што укажува на едно големо знаење, на една голема енергија која што е складирана во тој централен дел на Македонија и секако која што ние треба да ја искористиме во најмала рака, да ги зачуваме тие градби и да уживаме во таа енергија. Секој што отишол во Прилеп и ги прошетал, се доблжил од тие карпи, знае за што зборувам, а за тие што не биле, препорачувам да отидаат.